Veli Allah Azze ve Celle. Huz min envalihim sadakaten tutahiruhum ve tuzekkihim bihi. Zemi'im. To je naredba do pejgamberi sallam. Zemi'im. Od nivniot imot del. Znači to je bogatstvo. Zekat 2,5%. So koja cel? Tutahiruhum. Da gi očistiš i da gi oblagorodiš niv. Bideći čovjekot koja će podeli zekat. Čovjekot koja će podeli sadaka. Той прво ја чисти својата душа. Бидејќи шкртоста, скржавоста и негативност. Кога човекот ја победува својата шкртост, својата скржавост и почнува да дели на луѓе кои имаат потреба, тогаш тој го чисти својото срце. Меѓутоа истовремено и срцето на сиромашните кои имаат завидливост во нивната душа со помош на тоа хумано дело, со помош на делење им ја чисти и нивната душа. Која е целта од зекатот? Која е целта од садаката? Е да се воспостави едно реципрочно верско општество кое ќе владе во него љубов, почит, сакање, подпомагање, доброчинство. Тоа е целта од зекатот. Таа е неговата социјална, општествена димензија на зекатот.